се работи за зграда со 312 стана, која што е во принцип најголема зграда до сега било кога изградена од ваков тип. Во тек се постапките и очекувам дека за некои 20-тина дена ќе завршат постапките за останатите згради кои што ги најавивме на претходните пресконференции. Очекувам дека и оваа година, како и 2019-та, ќе биде 100% реализација во делот на капиталните објекти, односно на социјалните станови, и се надевам дека некаде до крај на годинава буквално ќе ги почнеме сите можни градби кои што се предвидени за сите овие социјални категории. Она што сакам да го потенцирам е дека во многу краток период, со поддршка и на градоначалникот, и на министерот, и на премиерот, и на целокупната влада, најдовме начин да го забрзаме целиот проект и практично од проект кој што можеби во две години беше застој, немаше отпочнато ниту една зграда почната, успеавме за многу краток период да отпочнеме 13 градилишта на ниво на цела територија на Република Северна Македонија.